Со 18,4 милијарди денари, најголемиот инвестициски циклус за општините во поновата историја на Македонија е реализиран за само две години, објави денеска на прес министерот за локална самоуправа Златко Пирински. Тоа не се само бројки, но нови улици и патишта, водоводи и канализации, реконструирани училишта и градинки, посочи Пирински. За само две години, преку двата јавни повици беа одобрени 1116 инфраструктурни проекти во сите општини од државата, во вкупна вредност од нешто повеќе од 18,4 милијарди денари. Ова е најголемиот инвестициски циклус за општините во поновата историја на Македонија. И тоа не се само бројки во извештаите. Тоа се нови улици и патишта, водоводи и канализации, реконструирани училишта и градинки, енергетски ефикасни јавни објекти, туристичка инфраструктура и подобри услови за живот во секоја општина. Со системско решение за прв пат државата има детален увид за состојбите во општините и нивните потреби. Воспоставен е ресурсниот центар за поддршка на општините. За прв пат воспоставивме и ресурсен центар за поддршка на општините. Со години се зборуваше за недоволните капацитети на локалната администрација. Ние не останавме само на констатација. Создадовме системско решение. Формиравме база на експерти. Изработивме практични прирачници за градоначалниците и општинските администрации. Спроведовме сеопфатна проценка на потребите на сите општини и изработивме профили за секоја општина во државата. За прв пат, државата располага со детална слика за состојбите и потребите на секоја општина и врз таа основа ќе ги креираме мерките за поддршка.